попадне во борбите за трето место, а понатаму сите наши борачи што ги чувствуваат во борбите за трето место, како и за прво место, а ги има 7 борачи, ќе ги последиме сите тие борби. Сега на душикот. А, почитамо не гледачки, биде малко тешко, се следат овие борби за трето место на двата душика. На душикот та категорија 56 килограми. Тодоров од Бучин против Димитровски од Штипски Балканец. Сушност и овие два клуба даваат најмногу представници во полуфиналните и финалните борби. Во малата сала присни некаде околу 300 гледачи, оно колку што е нели капацитет, колку што може да собере оваа мала сала. А веднаш да соопштам дека тука на душикот Б и уште еден представник од Бучин ќе настапи, тоа е Јованов во категоријата до 90 килограми, но вие ја следите борбата во категорија до 56 килограми, Тодоров против Димитров Балканец. Многу потешки се условите за следење во оваа мала сала, ќе биде тешко да го гледаме резултатот. Прв поен за Димитровски, 1:0 води борачот на Балканец, реков овде на душикот Бр, не во категорија 90, туку 83 килограми, Јованов против Муслиу од Јехона. Сега Димитров Тодоров, дали ќе успее таму да освои еден поен, така е. 1:1. Значи се уште Тодоров и Димитров, за сега нерешено, 1:1, се обидува таму со влез во нозе Димитровски од Балканец. Дали ќе се одбрани Тодоров? Убавност ќе освои сигурно, 1 поен Димитровски, така е, води се 2:1. Една третина од борбата, да повторам за нашите гледачи што се вклучуваат токму сега во оваа снимка, категорија до 56 килограми, Тодоров Бучин против Димитровски од Балканец. Судија на душикот А е Јанев од Кочани. Добро познат на спортската јавност. Долговодишен судија со меѓународно реноме. Дали ќе успее да го доврши Тодоров она што го замисли, да евентуално освои 1 поен. Сега Тодоров, та изравни таму, досви 1 поен, имаше можност, но успеа Димитровски солидно да се излече. Овде Бучно во малата сала, коронешните асови на Бучи. И сега Тодоров, дали ќе успее таму да го тушира својот противник. И туш во овој момент. Трето место за Спаси Тодоров, успеа да го соба Димитровски Балканец.